на пат за Витлеем. Сигурно веќе сте примиле честитки за Рождеството Христово. Јас се придружувам на сите тие ваши честитки кои сте ги примиле и ќе ги примите, посакувајќи ви на сите вас среќно и благословено Рождество Христово Божиќ. Бог стана човек, и тоа е голем настан за целото човештво, можност за нов почеток, нова надеж и нов живот во Христа. Нашето послание е секој ден да ја споделуваме оваа огромна надеж со вас и со илјадници други слушатели. И навистина голема е радоста што можеме да ги повториме зборовите кои ангелот Господов им ги упати на пастирите. Не бојте се, еве ви соопштувам голема радост која ќе биде за сите луѓе, зашто денес ви се роди во градот Давидов Спасител, кој е Христос Господ. Бог слезе и се воплоти, зема човечко тело. А зошто го направи тоа Бог? Затоа што те љуби. Нека ви е честит и благословен празникот Рождество Христово. Христос се роди, славете го. На пат за Витлеем.